Победата на Доналд Трамп се поклопува со изборите во Македонија, каде се очекува Никола Груевски да биде реизбран за премиер. Развојот на политичките настани во двете земји ја означуваат 2017 година како клучна за идните американско-македонски односи, напиша во колумна за Дейли Колер генерал майорот Роналд Джонсон. Со победата на Трамп на председателските избори и известната победа на Груевски на изборите во декември, поважно е од секогаш двете нации да работат заедно во глобалната битка против тероризмот, како и да се помогне на Македонија во 2017-та да стане полноправна членка на НАТО. Територијалната положба на Македонија ја прави крстосница меѓу истокот и западот. По две децении инвестирање, овој нестабилен регион почна да се стабилизира. Америка не може да ја запостави Македонија и Балканот. Со Путин и Русија на нивниот прак, од витална важност е Америка и новоизбраниот претседател Доналд Трамп да им се спротистават на руското влијание преку овозможување на влез на Македонија во НАТО. Со тоа ќе и се помогне на Македонија во 2017-та да ги подобри односите со Америка и западните земји, вели генералот Джонсон. Некој може би ке се запраша зошто САД би се грижеле за Македонија. Најпрвин, Македонија представува пријателска, стабилна држава во време на немири, кога стана клучна во регионот. Комбинацијата на сирийската бегалска криза и слабата економија на Грција предизвика неизвестност на иднината на Европа. Во текот на оваа нестабилност, Македонија и Никола Груевски действуваа како пријатели и необходни сојузници на САД. Вели американскиот генерал майор Джонсон, кој во колумната подсетува и дека Македонија, иако е мала земја, успешно се справи со мигрантската криза и од и низ нејзината територија поминаа над милион бегалци, со што земјата се справи поуспешно од другите. Генерал Джонсон за време на својата воена кариера раководел со значајни мисии на американската армија, како на пример во организацијата на 70.000 инженерци за помош и подршка на повоен Ирак.